Дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Општина Охрид плански ќе го решава проблемот со бездомните кучиња. Македонија ќе се ребрендира како туристичка дестинација. Зијадин села не ги признава резултатите, а Мерко најави подобар живот откако победи на локалните избори за градоначалник на Струга. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во Дневникот во обичаено избор на вестите од светот и спортот. Општина Охрид превзема активности за решавање на долгогодишниот проблем со бездомните кучиња во градот. Проблемот ќе се решава етапно, а за почеток се планираат активности на доброволна основа преку соработка со Сдруженијето за заштита на бездомни животни анималија. Општина Охрид презема почетен план за решавање на долгорочниот проблем со кучињата бездомници на доброволна основа во соработка со Сдруженијето на граѓани анималија и Центарот за развој на југозападниот плански регион. Проблемот ќе се решава етапно по фази, а во првата фаза ќе се пристапи кон набавка на опрема и обука на по две екипи од сите општински комунални предпријатија кои ќе ги заловуваат животните, а избрана ветеринарна служба ќе спроведува нивна стерилизација. Во соработка со Центарот за развој на Југозападниот плански регион, ќе аплицираме со проекти за набавка на опрема и обука на кадри од комуналното предпријатие, комуналец од Охрид, за справување со овој проблем. А важно, ние сакаме да потенцираме во овој момент дека проблемот не е краткорочен и може да трае дури и во целиот мандат на новоизбраниот градоначалник. Па затоа мора со заеднички сили на сите граѓани на Општина Охрид, а во наредниот период, заедно и со граѓаните на Општините Дебарца, Струга и Ресен, заеднички да го решаваме овој проблем. Како прва фаза, мора да се почне на овој начин, а потоа следна фаза, бидејќи стационарот, сепак бара соодветна локација, би бил регионален, бидејќи повеќе Општини се заинтересирани и го имаат овој проблем, значи затоа треба да биде во една подоцна фаза. Во насока на решавање на проблемот, денеска се одржа и координативен состанок на надлежните општински служби со представници на СВР Охрид, на јавното предпријатие Охридски комуналец, Центарот за развој на Југозападниот плански регион и граѓански организации. Инаку во изминатиот период беа регистрирани неколку случаи на напади на кучиња врз луѓе, како и чести случаи на труење на животните, што представува кривично дело. Промовиран првиот број на најпознатиот европски туристички водич Рој Покет за Скопје, Охрид и Битола. На промоцијата директорот на Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот Александар Донев истакна дека во 2018 година Македонија ќе се ребрендира како туристичка дестинација. Ребрендирање на Македонија како туристичка дестинација во 2018 година најави директорот на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот Александар Донев на промоцијата на европскиот туристички водич In Your Pocket за Скопје, Охрид и Битола. Донев истакна дека актуелното промовирање на земјата како содржина не ги следи трендовите, а брендот Macedonia Timeless е веќе искористен и во суштина не е туристички. Потребен е нов бренд кој што ќе ги комуницира вистинските потенцијали кои што Македонија ги има како туристичка дестинација и нормално со тоа и промена на контентот кој што моменталниот кој што ги имаме за жал не ги прати трендовите. Донев додаде дека ќе се менува концептот со оглед дека досега националните стратегии за туризмот главно ги изготвувале странски консултантски компании кои многу малку соработувале со локалните туристички работници. Ни недостасува понуда на активности што може да ги практикува еден турист низ Скопје, Охрид, Битола и низ Македонија генерално, а водичот одлична можност за тоа, вели Донев, потенцирајќи дека изборот на денешните туристи е уникатна дестинација која може да понуди единствено искуство. Тој најави дека следната година ќе започне и проектот платформа за независни патувачи, кој претсеку се однесува на туристите кои сами сакаат да ја креираат својата тура и да си го организираат престојот во Македонија, категорија која досега воопшто не била таргетирана. Председателот на Алијансата за албанците Зијадин Села не ги признава резултатите од гласањето за локалните избори на кое, како што изјави, имало подкуп и уцени на гласачи вршени од партиски активисти заедно со полицијата на правната држава. Рамис Мерко од Дуи изјави дека Струга гласала мултиетнички и дека сите кои гласале за него гласале за еднината на Струга. Имаше уцени, подкуп на гласачи, за жал, тоа не се правеше само со партиски активисти, него се правеше заедно со полицијата.
заедно со полицијата на државата, на поднаводници правната држава. Се соочивме со исна ситуација како 2013-та, уште полошо, многу директно, полицијата уценуваше, подкупуваше и има и за тоа и веќе е објавени и видеа. Нели? Ние не го признаваме овој резултат, имат, сега ги гледаме и ќе направиме жалби во Обштинската изборна комисија и до Државната изборна комисија. Значи, ние во сите, во целата кампања сме ги посетиле сите населени места, на сите сме укажале што можеме да направиме, а можеме многу повеќе од тие што си заминуваат денеска од локалната самоуправа. ВМРО-ДПМН не ги признава овие избори и нема никогаш да ги смета за фер и демократски избори, истакна председателот Никола Груевски, кој побара и предвремени парламентарни избори. Председателот на СДСМ Зоран Заев истакна дека изборите биле демократски, фер, чисти. Притоа повикувајќи ги ВМРО-ДПМН да го преиспитаат својот став за непризнавање на овој изборен процес. Сакам да објавам дека заради изборно насилство и силување на демократијата, и силување на државата, заради констатирани, евидентирани и документирани изборни нерегуларности, заради бруталниот терор што се вршеше во овие пет недели, заради нечовечките закани, бруталните притисоци, масовниот подкуп, заради кривичните дела кои ги направија во изборите и согласно одлуката на извршниот комитет, ВМРО-ДПМН не ги признава овие избори. Имавме демократски, фер, чисти избори. Имавме избори што се вистинска слика за волјата на граѓаните. Резултатот во вториот изборен круг беше очекуван и за нас, и за нашиот политички противник, но и за граѓаните. На денешниот втор круг од локалните избори, граѓаните ја потврдија победата и уште еднаш јасно се определија за целосни, сеопфатни промени, за поквалитетен живот за сите во Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата победи во огромен број на општини. Тоа за нас се две важни пораки. Во Вишето јавно обвинителство Скопје, односно Основното јавно обвинителство Скопје, регистрирани се две кривични дела поврзани со изборниот процес за текот на вчерашниот ден. Информираше на денешната пресконференција председателот на Комисијата за следење на евентуални изборни нерегуларности при јавното обвинителство на Република Македонија, Джелал Байрами. Една кривична пријава е поднесена против лице поради постоење на основи на сумнение дека сторил кривично дело повреда на слободата на определување на избирачите, предвидено и казнево согласно член 160 од Кривичниот законник на Република Македонија. Осумничениот со употреба на сила и закане сака да ги принуди оштетениот да не гласа за еден од кандидатите за градоначалник. Се преземаат действија за целосно расветлување на настанот. Другото известување е доставено од страна на Министерството за внатрешни работи против две лица за сторено кривично дело подкуп при избори и гласање, казнено согласно член 162 од Кривичниот законник. Според првичните резултати од Државната изборна комисија, по двата изборни круга, СДСМ победија во 56 општини. ВМРО-ДПМН е во 5, Демократската унија за интеграција ќе раководи со 10 општини, Алијансата за албанците со 3, по еден градоначалник освоија БЕСА, ДПА и Демократската партија на турците. Три општини добија градоначалници предложени од група избирачи. Имавме фер, демократски, мирни избори, изјави председателот на Државната изборна комисија Александар Чичаковски.
Изборите беа спроведени според Уставот и изборниот закон и меѓународните стандарди, истакна председателот на Државната изборна комисија Александар Чечаковски. Според првичните резултати во вториот круг, СДСМ победи во 19 општини, ВМРО ДПМН е во 2, ДУИ во 8, Алијансата на албанците во 3, а БЕСА ДПА, еден независен кандидат, победија во по една општина. Имавме мирни, демократски и фер избори, во кои граѓаните можеа слободно да го искористат своето избирачко право. Државната изборна комисија, при спроведувањето на овие, но и на сите предходни избори, секогаш се водеше од принципите на професионалност, независност, отчетност и транспарентност. При тоа, дававме се од нас со цел да овозможиме на граѓаните да имаат еднакво, слободно и тајно право на глас. Резултатите од двата изборни круга говорат дека со градоначалничка функција во 81 општина ќе раководат 6 жени и 75 мажи. Според првичните резултати од Државната изборна комисија, кандидатите на СДСМ победија во 56 општини, на ВМРО ДПМН е во 5, Демократската унија за интеграција ќе раководи со 10 општини, Алијансата за албанците со 3, по еден градоначалник освоја БЕСА, ДПА и Демократската партија на турците. Три општини добија градоначалници предложени од група избирачи. Во Струга во вториот круг од локалните избори, според првичните резултати, кандидатот на ДУИ извојува победа од околу 700 гласа над кандидатот на Алијансата на албанците и незиниот лидер Зијадин Села. Според Државната изборна комисија, Мерко освоил 13.945 или 49,53%, а Села 13.157 гласови или 46,72%. Министерството за внатрешни работи, постапувајќи согласно своите законски надлежности, презеде мерки и активности со кои обезбеди на граѓаните слободно да изразат својата волја и да го остварат правото на глас, рече министерот Оливер Спасовски на пресконференцијата по завршувањето на вториот круг на изборите. Согласно податоците, информациите добиени во текот на целиот изборен ден, оперативниот штаб на министерството оцени дека изборниот ден помина мирно. Полицијата постапуваше исклучиво согласно надлежностите и единствено во интерес на обезбедување на фер и демократска атмосфера. Не се забележани сериозни нарушувања на јавниот ред и мир и сигурноста на граѓаните. А заради основани сумневања за сторени кривични дела против изборите, до сега се приведени 7 лица. Приведено е уште едно лице за физички напад, но се уште се работи на овој случај за да се утврди дали има врска со изборниот процес. Инаку партиите имаат рок од 48 часа во кој може да поднесат приговори до Државната изборна комисија за текот на гласањето и за резултатите од вториот круг. Комисијата пак е должна да донесе одлука во рок од 48 часа по приемот на приговорот. Против одлуката на комисијата може да се поднесе тужба до Управниот суд во рок од 24 часа од приемот на решението. Судот пак одлуката ја носи во рок од 48 часа, која е конечна. Поради постојање основи на сомнение за сторени казнени дела, пустошење шуми, кражба и загрозување на сигурноста, секторот за внатрешни работи од Охрид поднесе кривична пријава против 36-годишниот МДЈ од Охрид. Пријавениот во текот на август оваа година во атарот на Охридските села Плаке и Речица со моторна пила неовластено извршил бесправна сеча, односно без одобрение за сеча, соборил 4 метри просторни буково огромно дрво кое што на повеќе наврати го натоварил во патничко моторно возило Застава 101 скала 55 и го пренесол во својот дом на улицата Аба Семин во Охрид. При транспортот пријавениот бил забележан од шумочуварот кој што му дал визуелен знак да го сопре автомобилот. Во тој момент МДЈ ја зголемил брзината и во обид да го прегази директно се упатил кон шумочуварот. На 6-ти овој месец при извршен претрес во домот на пријавениот, полициски службеници и шумската полиција ја пронајдоа бесправно одземената дрвена маса без жик и соодветна документација. Чист Охрид одржа акција околу зградите кај Христо Узунов. На локацијата имало голема количина на отпад на повеќе различни локации во таа област, вклучително и во требниците околу зградите. Како што информираат од Чист Охрид, имало очигледен недостаток од садови за отпадоци. Освен нивните волонтери, во акцијата учествували и други граѓани, помеѓу кои имало и представници на локалната самоуправа. Од организацијата истакнуваат дека се задоволни од овој гест и се
надеваат дека во најкраток можен рок на локално ниво ќе видат промени што се однесуваат до справувањето со отпадот и заштитата на животната средина, како и подигнување на свеста на граѓаните на што, како што велат, требало напорно да се работи. Во акцијата биле собрани 12 вреки најразличен отпад, најголем дел биле најлонски кеси, кои наместо во садовите за смет се нашле во нечии тревник. Исто така, Чист Охрид посочуваа дека состојбата на локацијата на која што се наоѓаат најблиските контејнери е алармантна, што може да се види и од фотографиите. Од организацијата исто така се надеваат дека оваа акција ќе придонесе кон подигнување на свеста на граѓаните за да можеме сите ние да живееме во почисти, поубав Охрид. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Од утре во Македонија времето ќе биде претежно сончево и студено со ниски утрински температури кои на повеќе места ќе се спуштат и под нулата, соопшти Управата за хидрометеоролошки работи. Најстудено ќе биде во среда, кога утринската температура ќе се спушти до минус 6 степени. Од Управата за хидрометеоролошки работи за во петок најавуваат умерено на облачување. Утринските температури ќе бидат малку повисоки и ќе се искачат до 5 степени. За време на викендот минималната утринска температура ќе изнесува минус 3, а максималната дневна температура ќе достигне 20 степени. Почитувани, на О2 го следите дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.